Претстои голем временски пресврт и температурни разлики во наредните денови. Вака најавуваат синоптичарите. Веќе од утре, четврток, и во следните денови ќе имаме постепено дестабилизирање на времето со попладневна нестабилност, локална, со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Понестабилно ќе биде во деновите од викендот и во првите два дена од новата работна седмица, со тоа што ќе имаме локално и поинтензивни процеси со пороен дожд, грмежи, силен ветер и појава на град. Веќе дневната температура од сабота ќе биде во постепено опаѓање. Колку пониски температури не очекуваат и колкав период ќе траат? Позначителна промена во однос на температурата и намалувањето на температурата од 7 до 10 степени веќе во понеделник и во вторник. Тој пад на температурата во понеделник и во вторник во однос на денешната и утрешната, значи во интервалот 29 до 36 степени, веќе од среда постепено ќе се покачуваат, меѓутоа ќе бидат во границите за месец август. Значи ли ова дека на некој начин со екстремните температури ќе се збогуваме и ќе немаме повторно тропско цунами? Сега за сега, според податоците со кои што располага Управата за хидрометеоролошки работи, не не очекува некој повторно нов бран, сепак ќе навлеземе и во третата, четвртата декада на месец август, денот е и помал, екстремно високи температури со максимални до 40 степени не се очекуваат. Кои се препораките за овој случај? Препораки од наша страна не би требало да има, затоа што сепак оваа промена на температурата и на временската состојба нема да е преку ноќ, дневните температури постепено ќе се намалуваат од петок, сабота, во недела и со почетокот на новата работна седмица, значи, тој пад на температура, температурна разлика од 7 до 8 степени ќе биде постепено.